Утрински буса тебе. Тоест утрински буса две иленики имам денес. О, денеска две иленики те за попадна. Чак, чак. Јас мислам дека особено господа да има да исплакнат очи што се вели вака на рански. О, чути. Може ли вака? Не бајме да те прашам, ние многу често знаеме да споделиме дека особено младата генерација која што доаѓа, треба да најде нели корист од односно позитивна корист во интернет светот. И од минатата година многу ми е драго што имаме така една тесна релација токму и со Вип, со Елена и секако ќе поздравам и Горде зад камери така натаму. Сето тоа е за една убава инклузија на децата, на најмладите конкретно. И тоа на веќе препознатливо мислам дека стана како терминологија во овој период од годината. Интернетот не е само игра, кликај безбедно, проект токму на Вип конкретно и во Комуновското училиште и така натаму. Ова е една едукативна програма за деца за која што минатата година говоревме, меѓутоа се што е добро трае во животот. Трае и треба да трае. Да цела приказна. Јас особено сум за безбедноста при кликањето на интернет. Да. Со самото тоа што кога ќе станете родител или кога ќе станете веќе згрижувач на дете и слично, тогаш сваќате дека доколку не е безбедно кликањето, може да отидат во некои рамки и граници каде што и не треба да отидат, особено не младите деца. И затоа многу сакаме да ја потенцираме оваа тема. А ќе зборуваме со Елена Димовска, раководител на корпоративните комуникации во ВИП. Добре ни дојде Елена. Официјално, повторно. Да, ти веќе си ни наша и да, другарка, може да кажа, дека ми е секогаш многу драго како гостувам кај вас. Пријателка. Многу позитивни, фала ви многу и поздрав. Честа е во страна, Елена, и честитки за проектот, бидејќи целта е, како што споменавме, уште од најрана возраст, ете да ги учиме децата како подобро и паметно да ги имат оние придобивки што се вели од, од интернетот и самото нивно континуирано учење и комуницирање. Има ли придобивки, да речеме, кога веќе неколку години го спроведувате кај нас во повеќе од 20 на училиште или отприлика да. Толку се наброј? Веќе оваа, како да кажам, школска година, 2018-та, некаде во ноември започнавме со вториот циклус на едукативна програма Кликај безбедно. Интернетот не е само игра Кликај безбедно. Значи, започнавме лани некаде во февруари на територијата на Скопје. И опфативме некои десетина училишта од повеќе општини низ градот Скопје. Отприлика беа некаде околу 700 деца. Браво. Минатата значи година, а оваа година значи вториот циклус го започнавме во ноември, веќе го проширивме, повторно станува збор за четврто одделенце, за нив е намената програмата, меѓутоа на територијата на Македонија. Заради тоа што минатиот циклус во Скопје додека се одвиваше, имавме доста дали наши можеби колеги вработени, дали на социјалните медиуми еден вид на барање сето тоа да се прошири на територијата на Македонија. И се сфативме дека би било супер, значи доколку нели имаме и колеги кои што бидејќи целата програма се базира на волонтеризам. Јасно. Можеме и низ другите градови. Уште една придобивка за децата. Да, дефинитивно. И веќе започнавме, значи Куманово, Тетово, утре сме во Гостивар и продолжуваме со уште отприлика десетина градови низ цела Македонија до крајот на школската година. Ме интересира зашто само четврто одделение како да, ја проценивме таа возраст како клучна кога, на пример, децата не знам смеат да пристапат на Facebook, да речеме, некаде околу 13. Аха. А четврто одделение се тука на граница веќе. Тука се на граница, значи веќе разбираат, значи знаат англиски, затоа што нели интернетот повеќе е на англиски. Разбираат, а е некоја возраст малце порано од онака да длабоко да навлезат во опасностите на интернетот. Така што ја проценивме колку, мислам, заедно нели со Министерството за образование и Бирото за развој кој што се нели наши партнери во целата оваа програма, ја проценивме како клучна возраст која што е како да кажам паметна. Иако мислам дека дури четврто одделенце имаат нешто во самата програма во училиштата поврзано на оваа тема и е, се поклапа едноставно само од наша страна малце дополнително да разработена програма на оваа тема. Да. Што значи, Елена, да се има безбеден интернет? Што значи безбедно кликање на интернет? Во смисол, како да се насочат, како каков тип на предавање се тоа за да им се даде на децата, едноставно за да тие имаат безбеден интернет, односно нели да не отидат онаму каде што не треба. Да. А целата програма бидејќи ние како дел од групација имаме ова на ниво на групација од 2010 како програма што веќе постои значи во Австрија, во Словенија, во сите земји што се делат. Сима седиште, сима континуитет така. Е така, да. Значи ние само целата таа едукативна програма ја адаптиравме тука за нели на македонски јазик и малце по адаптирана за деца четврто одделенци. Затоа што таму на пример може би за пензионери, затоа
слушам или за пензионерите. Ясно. Ми е тоа така е. На друг начин и пристапот да биде. Направена е на тој начин што, значи, од една страна ги едуцира, може би не знам, што е софтвер, што е хардвер, како да, кога ќе им излезе поп-ап банер, како да се справат со тоа, како да не оставаат платежни картички од своите родители, кои лични податоци, лични податоци на социјалните медиуми, како да не споделуваат адреса на живење или да прават чекин во ваму сум таму. Бидејќи ти не разбираш денеска одиш на акаунт и се и сме ги даваат сите информации за тоа што сака да играат, на пример, и pleasant introducing има се когаш е супер, ова многу интересно изгледа сликичката, ајде да кликнеме. Е така, и сега ние начинот доколку што се направени предавањата, значи наши волонтери вработени одат во училиштата, предавањата траат околу сат време, имаме направени или брошурници или презентации и преку игра меѓутоа едукативен дел има, значи што е софтвер, што е www, што е не знам апликација. Така што најосновните терминологии што се што не знам со помош на клопче креираат мрежа, како изгледа една мрежа, значи во воздухот ние не ја гледаме, нели, интернетот не го гледаме, меѓутоа кога би бил визуелно со клопче, како би изгледало, да. Значи направено адаптирано за нивна возраст. Кои се, Елена, досега според вашите статистики најголемите ризици кои што ги имаат децата во интернетот? Кога кликаат, да речеме нормално, без, да речеме, доколку има родител до нив или без наставник или без нешто слично. Кои се најголемите ризици? Генерално се поврзани со некои, како да кажам, вируси кои што би можеле да се пренесат на компјутерот, што не се толку може би страшни од аспект на личната безбедност. Поврзано со узурпација на хард дискот и така натаму. Од тој аспект дефинитивно тие се најчести, и тоа што го добиваме како фидбек од децата и тоа што нели им го кажуваме на самите предавања, меѓутоа многу често се случува и нели со картички. Значи, дефинитивно родителот може би на таам, на тој пребарувач има запамтено некоја картичка, па потоа детето да си кликне. Да, меѓутоа, значи, пак ја кажам, ние на децата секогаш им советуваме, ние им го пренесуваме знаењето, меѓутоа на крајот кога они не знаат како да се справат со ситуација, секогаш им даваме препорака да побарат помош од родител, од наставник, од старател, како и да. Јасно. Така да. И една работа, значи, знаеме дека за жал интернетот не е безопасна работа. Меѓутоа, многу интересно е тоа што рака на срце, бе, моите родители денеска, нели, кои што се друга генерација и не се толку инволвирани, да речеме, во целиот интернет простор. На овој начин мислам дека и децата ќе можат да дадат настоки, па и на родителите, на кој начин тие ќе можат да се ги внесуваат своите лични податоци. Да, дефинитивно дури многу симпатично се во ова, заради тоа што за некои работи дури можеби кога ќе им кажаме ние препорака, прашате ги родителите, а ме повеќе знам што ви делите. Абсолютно. Така, да, дефинитивно, вака, ние со самата програма не сакаме да ги ограничиме децата, не го користете интернетот. Значи, тоа е нешто што сигурно не сакаме да го направиме, заради тоа што од друга страна интернетот има и многу бенефити. Јасно. Да, така што заедничка работа е. Значи, и на родителите, и на наставниците, и на децата, сето тоа да биде, че сите засегнати страни треба да се потрудат. А свесни ли се децата за ризиците? Иве вака кога зборувате со се. И јас сакам да огревам некоја банка вака преку. Шега на страна Македонија беше позната по тие работи. Да се разбереме. Да, запознаени се, знаат. Кога ќе им кажеме некои примери за не знамете, не оставајте лични податоци, не ја кажувате адресата на социјалните медиуми и слично, да, знаат. Значи, веќе е као, а, јас не правам така, јас немам моје име, например, ставено на Facebook. Јасно. Така да. Елена, само може некаде споменавте, денес вели светот го одбележува денот за побезбеден интернет, на светско ниво се прават бројни активности токму на оваа тема за да се кренели свеста и генерално нивото, за безбедноста генерално, особено кај децата, меѓутоа, како вие го одбележувате? Како што кажам, че програмата трае целата школска година, меѓутоа денеска... Има еден датум конкретен, нешто може би на крај како кулминација? Кога заврши школската година, последниот ден, ден на детето е исто така 1 јуни. На 1 јуни минатата година, например, на нашите вработени децата, четврто оделенци, ги поканевме во просториите на ВИП, да им го држиме тоа предавање. А денеска, по повод на денот на безбеден интернет, направивме посебен, како да кажам, да речем, исклучок од програмата и ги повикавме децата од ИСОС детско село да дојдат кај нас и нашите волонтери вработени да им одржат предавање на нив, бидејќи опфатени се училишта од нели, како што кажав, Македонија, и ИСОС детско село не е опфатено, и затоа по тој повод денеска одлучивме да ги поканивме, да ги поканиме нив за некој саат време, треба да бидат во просториите на. Супер, баш убаво. Одлично. Значи, ликов тоа трае до крајот на школската година, дали доколку се покаже како добар проект
ќе продолжи да речеме и во следната година можеме? Тоа го размислувавме и минатата година кога беше, значи не знаевме дали ќе продолжиме. Дали ќе продолжи, не, но продолжи. И продолживме со тоа што го проширивме на територијата на Македонија, значи не се задржавме само на Скопје. Пак ќе кажам, значи во групацијата ова се прави во различни форми. Има едукација на деца, едукација на родители, едукација на пензионериве, така да ги кажам, по возрасна категорија, така. Кошто сите тие предавања имаат нели различна форма. За децата е да се осигурат, меѓутоа за пензионерите е да се научат како да користат Viber, како да користат Skype. Не, така што има момент од дома. Лини, како се правиш ова? Дојди ми кажеш што значи ова што се стандардна ситуација. Да, лела. Дури значи моите маус пред неколку години не може да фата до тој степен, апсолутно. Да. Година го размислуваме тоа дека евентуално можеме да ја прошириме дали за родители, дали за за повозрасни лица да научат. Има интересен случај во Австрија во групацијата каде што тие предавања ги одржувале и некоја бабичка станала блогерка, така да може кај нас сека. Ништо чудно. Трендот. Ништо чудно. Мене знаеш што ме интересира? Чисто можеби не е во вашиот домен, меѓутоа постои ли некаква одговорност доколку дете возрасен било како се внесе во некаков ризик? Без разлика дали е тоа искористување на картичка, дали е тоа, не дај Боже, па и личните податоци генерални, од кај знаеш, на деца и така натаму. Следува ли некаква одговорност и чива е таа одговорност? Да, доста интересно прашање. Само јас можам да ме потсетам на една, дури и шега на интернетот, I accept. I agree. Така што со I agree. А не ги читаме препораките кои што се. Со се одговорноста е на крај секој, мислам, многу често на крај се сведува дека наша одговорност за секоја на работа што ќе направиме. Никој нас не пресилува да ставиме картичка да на преварувачот или може би да ставиме лични податоци на. Така е. Чисто тоа е наш избор. Јасно. И тука е тоа што ние ги доцираме децата дека они треба да бидат тие што се предпазливи, зашто на крај на нас се сведува. Па тие се новата експанзија генерација која што треба нели да ги има барем како придобивки се што може интернетот и како зло да нанесе може би во сечи дом. Така. Оно што ја убавото само за крај ми под... Нужно зло, што ми се рекла. Абсолютно. Верувам дека градација доживува овој едукативен циклус всушност на самата програма и се надам дека што повеќе училишта во иднина ќе имате прилика вака да офатите, бидејќи за жал живееме во општество каде што по рурални средини децата се уште немаат ни достапност до интернет. Така што ова ќе биде еден начин и на как, ако првпат нели и дај Боже кога ќе дојдат нели до допир што се веле до тој виртуелен интернет свет да знаат кои биле и предобивките бенефитите меѓутоа кои што би биле и не дај Боже. Да. Комплицираниот момент. Дали ова дел од материјалот кој што го нудите на брошурите, знаам за Ранче и Тефтерче, во кој што ги има вежбите од предавањето. И Ранчето ги има и онлайн, значи на нашата веб страна ги има и онлайн, нетко, да, тоа е маскотата што креиравме, да, да им се доближи малце повеќе на децата, нели малце по интересно. Ете така, тоа е тоа, да. Внатре баш онака преку игри, преку насочник, преку квизови се може да го повтора, тоа што го слушнале нашите волонтери вработени на предавањето, тоа се го повторат ете дома и да го јасно. Супер. Беше секогаш задоволство да имаме. Ве чекаме повторно следната година со нови статистики и со бенефити генерално од целата оваа програма. Интернетот не е само игра, кликај безбедно проект како што кажавме на VIP и оваа година во оваа 2019-та. Така е, се служувам. Инаку бидејќи Елена ни рече ако го ми се свиѓа дечкиве, сакам уште еднаш да ги слушнаме дупа за крај. Да, може да ми е сме два. Фантастични се. Дефинитивно рековме. Сега вака и под палката на Авалунци предпоставувам дека уште подобро ќе ги изгрижат и ќе бидат во вистинско светло. Ако не сакам ќе бидат вклучени во некој ваш проект, баш се онака мислам дека едниот имаме со работа. Да, така што да, така што се мислам дека едни од најмладите што се вели они многу се прогресивни, се супер се.